пуштена во употреба фотоволтаична централа која е поставена на кровот на Штипскиот апелационен суд. Ова е пилот проект, а Штипска апелација е првиот суд во државата на чиј кров се поставени фотоволтаични панели. Претседателот на Судски совет упати апел и до останатите судови во државата да ја следат ваквата постапка и да поставуваат фотоволтаици. Имаме свеченост која што ќе означиме почеток на пуштање во употреба на фотоволтаици поставени на Апелациониот суд. Тоа е еден пилот проект кој што, еве, преку Судскиот буџетски совет го овозможивме. Штипскиот, односно Апелациониот суд, е прв во државата каде што ќе се пушти во употреба фотоволтаична централа, со тоа што ќе допринесеме за енергетска ефикасност, намалување на трошоци за електрична енергија. Ова нека биде еден предизвик за сите останати судови, преку нивните претседатели, да аплицираат преку проекти. Судскиот буџетски совет има на располагање доволно капитални инвестиции за да може, на располагање парични средства во тој дел на капитални инвестиции, за да можеме да го имплементираме како новитет. Инвестицијата е обезбедена од судскиот буџет. Моќноста е 60 киловати, со што ќе се задоволат потребите за електрична енергија на Штипска апелација. На ваков начин ќе се намали потрошувачката на струја, а чиста ќе се зачува и животната средина. Задоволство е се биде домаќин на практично првите луѓе од судската власт во државата. Поводот е инсталирање на фотоволтаична централа, која што е прва во Републиката, мислам, на зградата на Апелационен суд Штип. А моќноста е 60 киловати, мислам дека ќе ги задоволи потребите. Средствата се обезбедени од судскиот буџет. Благодарност до судскиот буџет. Околу оправданоста на инвестицијата, само ќе ви кажам дека минатата година имаме платено за струја некаде околу 1.950.000 денари. Инвестицијата е некаде околу 2.150.000 денари. Значи, се гледа дека за брзо време таа инвестиција ќе се исплати. Инаку, пред Штипска апелација, фотоволтаици се поставија и на кровот на Домот на култура, што беше исто така прва институција од доменот на културата во државата, која почна со производство на електрична енергија.